ВМРО ДПМН е вечерва на извршен го реафирмира ставот за одржување на предвремени парламентарни избори кои ги бараат како резултат на актуелната политичка ситуација. Лидерот на партијата Мицковски го свикува ова тело од како беше прекината седницата за уставни измени во законодавниот дом во петок. Првиот опозиционер веќе посочи дека според него земјата е во сериозна политичка и економска криза и дека единствен излез за тоа гледа во предвремени парламентарни избори на кој откако како што рече ќе победеле, ќе изнесат и нов патриотски предлог за земјата да може да ги продолжи евроинтегративните процеси. И денеска изнесоа низа причини поради кои сметаат дека треба да се оди на предвремени парламентарни избори. Власта на Ковачевски нема никаков легитимитет. Комплетно е поразена нивната политика која ја донеса Македонија на дното. Затоа, потребни се избори кои се единственото разумно решение за излез од кризата. А се друго е губење време за Македонија и македонскиот народ. Во меѓувреме пак вчера во телевизиско гостување премиерот Ковачевски порача дека е спремен да си поднесе оставка, но откако најпрвин ќе се изгласаат уставните измени, посочи дека се уште не губи надеж дека ВМРО ДПМН ќе се издигнат над партиските интереси во име на државата и граѓаните на Македонија. И додека опозицијата изнесуваше низа забелешки за тоа како собраницкиот спикер Џаферија водел седницата, денеска се обрати и тој дека се водел по деловникот кој му дозволува да ја прекине седницата, додека да се обезбеди потребното мнозинство гласови. Председателот на собранието може да ја прекине седницата. Ако нема мнозинство пратеници, потребно за одлучување и во други случаи кога ќе оцени дека тоа е неопходно. Со поддршка за Џафери се јавија и од пратеничката група на СДСМ. Јас ви тврдам дека председателот Џафери во согласно со неговите ингеренции, во согласно со деловникот, постапи како многу пати прагматично што имат постапено и тој и неговите претходници на председателското столче во собранието. Предвремени избори веднаш по прекинувањето на седницата во петокот побара и Павле Трајанов, кој пак вчера на пресконференција посочи дека ќе бара од шефицата на Европската комисија фон дер Лајен да побара од Бугарија да ги спроведе одлуките на Меѓународниот суд за човекови права во Страсбур и да дозволи регистрација на Сдруженија на македонците во Бугарија. Она што останува познато е дека и по прекинувањето на седницата за уставните измени нема 80 гласа за тие да може да се гласаат. Партиските матрици и тврдења остануваат непроменети од како Мицковски тврдеше дека нема да подклетна под никаков притисок, а пак Ковачевски оптимист дека до ноември се уште има време да се обезбеди потребното двотретинско мнозинство гласови. До тогаш, останува најпрвим пратениците да се вратат од одморот кој го прекинаа само поради седницата за уставни измени,